дозволите пред се, еве и од ова место, да го честитам големиот празник денешен, 4 ноември, денот на ослободувањето на Битола, 78 години од победата над фашизмот во Битола. Знаете, Битола овие денови живее празнично, со многу манифестации, со многу приредби, со многу празнувања. Денес имав средба и со борците на самиот почеток на денот. Прославата е неколку дневна и во склоп на тоа, меѓутоа активностите на терен си продолжуваат. Денес имаме чест и задоволство, еве баш на овој ден да не посети председателот на ВМРО ДПМН, професор доктор Христијан Мицковски, заедно да бидеме на увид на активностите кои се спроведуваат и кои ги работиме во Битола. Да кажам дека се наоѓаме на потекот на село Брусник, улица која дел од потек кој многу значи за граѓаните на ова село, атрактивна локација, туристичка локација која очекувам годините кои следат да заживе онака како што треба. Ова е еден дел од проектот од 23 улици кој го ветивме, 19-тата улица во должина вкупна од километар и 400 метри, се работат сега првите 6-700 метри на потегот, направена е примерна канализациона мрежа и мислам дека градот и граѓаните, жителите на Брусник ќе бидат задоволни со она што го правиме, добиат конечно после толку години пат реконструиран кој едноставно ќе не спои многу, многу побрзо. Продолжуваме иначе со активностите кои ги имаме, се надевам дека времето ако послужи, еве овие 2-3 неколку дена ќе следи асфалтирање на останатите улици, така да проектот 23 улици ќе го завршиме. За нашите активности зборува и самиот факт што негде преку 70% од буџетот наменет за капитални инвестиции ќе биде реализиран, што никогаш до сега во историјата на Битола не било направено. Се работи интензивно од самиот почеток на мандатот кој го добивме и мислам дека граѓаните може да осетат едно придвижување на поинаква слика, едни промени кои се надевам дека на добробит на сите ќе се. Ги поканувам и сите граѓани вечер заедно да празнуваме во 19 часот во салата на Битолскиот театар, Народен театар, и да заокружиме така, да ги доделиме признанијата, да го прогласиме лауреатот, вашиот колега новинар Петар Ставрев, и да ја завршиме вака свечено, велам оваа природа. Меѓутоа, активностите од утре си продолжуваат, во тек се, да најавам за едната година, сите плански документации ги средуваме за влезот од Битола, од прилеп болната точка на град Битола. Овај дел овде на потекот према Охрид, гледате, веќе се реализира до мостот. Спремна е девијацијата на мостот, која моравме да ја завршиме како би се овозможил пристап додека се реконструира мостот. Знаете, тоа е со средство од ТАФ, предвидено да се доврши. Планската уште една работа, не само што ги реализираме проектите кои се во тек. За идната година веќе за сега имаме 65 нови проекти кои се пред дозвола за градба, така да идната година ќе биде уште пожестоко. Честит празникот, многу значен ден и за Битола. Секогаш е задоволство да се присуствува на вакви настани кога се реализираат проекти, кога се испорачува она кое што е ветено. И тоа е разликата помеѓу ВМРО ДПМН и владата предводена од СДСМ ДУИ. Тоа што го ветуваме, тоа и го испорачуваме. Од утре па до недела ќе имаме и 365 дена од победата на локалните избори минатата година. Во Скопје ве поканувам, доколку имате можност да дојдете и да од лице место слушнете што све е направено изминатава година од оние градоначалници кои што беа избрани од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН. Тоа се 42 плюс коалицијата во општините каде што е ВМРО ДПМН. Тоа е некаде вкупен број околу 50 на општини. Споредено со тоа што беше во минатото, навистина е неспоредливо во насока на зголемување на квалитетот на граѓаните. Овде ова што го каже и градоначалникот во Битола, навистина представува импозантно, повеќе од 75% реализирани капитални инвестиции, до сега тоа нешто не се случило, повеќе од 65-68 проекти за до година, подготвени пред дозвола за градба, и навистина Битола заслужува да го врати оној сјај кој што секогаш го имала на конзулски град. А јас се врзувам и лично, и тоа сум го кажал многу пати во минатото, дека
владата на ВМРО ДПМН и јас како нејзин мандатар ќе посветам посебно внимание овде за Битола и ќе бидеме ветер во грб на локалната самуправа, а не сега како што тоа го прави оваа влада да гледа на сите можни начини да ја обструира работата на локалната самуправа и на градоначалникот. Уште еднаш како ми дозволите да го честитам денот, да му честитам на градоначалникот, на тимот, на советниците, на сите луѓе кои што допринесуваат да Битола се гради и продолжуваме со исто темпо, продолжуваме да го враќаме сјајот на Битола, на сјај кој што го заслужува, ке повторам, на Консулски град.